Добар ден на сите, се јавуваме од Салата Македонски бранители во Берово, каде што се одржува државното првенство во пинг-понг за млади категории, кој што ќе трае денес, започна денес и ќе трае и во текот на утрешниот ден. Домакин е ППК Зегин и нашиот град. Има надпреварувачи од повеќе краеви на Македонија, од многу градови. Пак ќе се обидеме да поразговараме со некои од представниците на нашиот пимпонгарски клуб, кој инаку важи за најбрзо растечки клуб и нај многу членови во овој клуб има токму од кај нас, кои што во предходните години постигнале многу успеси на домашно и на меѓународно ниво. И ќе видиме сега да запрашаме некого од представниците на ППК Зегин за денешниот надпревар. И како што рековме, еве тука сме со тренерот Ковачевски на ППК Зегин, ќе поразговараме малце со него за да ни каже еве за денешното државно првенство во пинг-понг кое се одржува во Берово, од каде се представници има господине Ковачевски и општо што очекувате од денес и утре од нашиот тим ППК Зегин. Така. Добар ден. Значи, денеска во Берово се одржува државно првенство во категорија до 11 години и во категорија до 15 години. Имаме учесници од повеќе градови во Македонија, од Прилеп, од Битола, од Скопје, од Велес, значи од повеќе градови од Македонија. Зегин Берово учествува со 6-17 деца и веќе сме при крај со доста со категориите до полуфинали до финале и имаме доста наши финали и полуфинали. Се играат категории машки, категории женски, дублови машки, дублови женски и мешани машки и девојчиња. Така да сме задоволни, еве пак во Берово се враќаат државните првенства после година и пол две. Значи Берово е домаќин денес на 11:15, утре на 13 и на 19 години категории. По кој пат е Берово домакин на овие државни првенства, знаеме дека и претходно има. Така. Берово допред короната, значи беше домакин на многу државни првенства. После имаше пауза со короната, па некаде од 7-8 месеци се одржуваа во други градови, а пак сега пинг-понгот се враќа во Берово. Сега некаде 6 недели сите настани што се одржуваат во сите категории, во јуниорски лиги и мастерс и државни првенства ќе бидат кај нас во Берово. И благодариме и ви посетуваме многу. Благодариме на вас.